по Дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Со низа свечености, Општина Охрид ја одбележа 72 годишнината од Слободен Охрид. Конечно, децата од предшколска возраст ке може да бидат згрижени во соодветни услови во централниот објект на детската градинка Јасна Ристеска. Дел од убавините и туристичката понуда на Македонија, вклучувајќи го и Охридскиот регион, се најдоа на интернет страницата на американското списание Vogue. До крајот на оваа седмица, партиите и независните кандидати ќе треба до ДИК да ги достават листите на кандидати за пратеници. Председателката на Дом Лилијана Поповска на пресконференција соопшти дека се откажува од пратеничкото место на листата на СДСМ. Повеќе општини во Македонија добија возила за гаснење пожар на непристапни терени и хидраулични апарати. Сезоната на грип започна, но бројот на заболени е со благ пораст, информираат од Институтот за јавно здравје. Народната банка на Република Македонија од 15 декември годинава ќе ги пушти во оптек книжните пари во апоени од 200 и 2000 денари. Најслушаното локално радио во државата, Супер Радио од Охрид, одбележува 24 години од своето постоење. Покрај овие во дневников и избор на вести од меѓународниот спорт, но и вести од светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Седумдесет и две генерации работат во Слободна Македонија и Слободен Охрид. Комплетно реконструиран централниот објект на детската градинка Јасна Ристеска. Торнадо во Рим, невреме во Москва, свето денеска. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Со низа свеченост Општина Охрид и Општинската организација на Сојузот на борците од Народно-ослободителната и антифашистичка војна на Македонија одбележаа 72 години од ослободувањето на Охрид. Централната свеченост се одржа во Општина Охрид, на која пред присутните се обрати градоначалникот Никола Бакрачевски. 72 генерации растат во Слободна Македонија и Слободен Охрид, благодарение на хероите од епската 4-годишна народно-ослободителна борба, рече денеска градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски на Централната свеченост по повод 72 години од ослободувањето на Охрид. Секоја генерација има своја искрена инспирација, а наш вечен пламен на инспирација е Охрид, а наша примарна цел е да го дадеме најдоброто од себе, да ја развиеме економијата во Охрид со туризмот како водечка економска гранка, со кој Охрид ќе биде предпознатив бренд на светската туристичка мапа, со максимален ангажман и создавање на услови за развој и на другите економски гранки, да обезбедиме посигурен и поквалитетен живот на Охридјани. Убедени сме дека цврсто чекориме кон просперитетна иднина на Охрид и на Охридјани. На свеченоста на познатиот адвокат Тома Фила му беше доделена благодарница за особен придонес за промоција и афирмација на Охрид надвор од границите на Македонија. Хорхе Падрон, шпански песник, мислам дека најубореќе за Охрид. Господ, кога го створи светот, слезе да види како што направи. Беше задоволен од се тоа и пусти една солза радосница. Таа солза падна и таа солза е Охрид.
Свеченостите по повод одбележувањето на 7 ноември денот на ослободувањето на Охрид започнаа денес предпладне во спомен паркот на револуцијата, каде повеќе делегации положија свежо цвеќе, а се обратија представници на општина Охрид и општинската организација на Сојузот на борци од Народно-ослободителната и антифашистичка војна на Македонија. Одбележувајќи 72 години од ослободувањето на Охрид, еден од најсветлите историски датуми, порачуваме дека ќе продолжиме да го реализираме заветот на генерациите пред нас и ќе го градиме и чуваме нашиот град. Тоа, како и досега, ќе го правиме со целосна посветеност, свесни дека секојдневно сме исправени пред нови предизвици кои придонесуваат за поширока афирмација на градот Охрид, како во Европа, така и низ целиот свет. Вам, почитувани, како и на сите граѓани на Охрид, од името на Обшинската организација на Сојуз на борците Охрид и Дебарца, ви го честитам 7 ноември, денот на ослободувањето на нашиот град. Свеченостите ќе завршат со одбележувањето на патрониот празник на детската градинка Јасна Ристеска. Конечно, децата од предшколска возраст ќе може да бидат згрижени во соодветни услови во централниот објект на детската градинка Јасна Ристеска. Со средства од југозападниот плански регион и општина Охрид комплетно беше реконструиран стариот објект, со што се доби пристојно катче за децата, а воедно и енергетски ефикасен објект. За комплетна реконструкција на објектот беа издвоени вкупно 16,4 милиони денари. Дотрајниот централен објект на детската градинка Јасна Ристеска конечно го доби својот нов изглед. Објектот кој беше изграден во 1972 година и кој до сега немаше претрпено никакви реконструктивни зафати, конечно е реконструиран и подготвен да ги прими децата од предшколска возраст кои доаѓаат во овој објект во соодветни услови. На општо задоволство на родителите, граѓаните и воспитниот кадар на градинката, заменете стариот кров, столаријата, уредени се санитарните јазли, како и реконструиран е дел од фасадата, со што е добиен еден ефикасен енергетски објект. За таа цел беше направена реконструкција на делот кровот, беше замената целокупната столарија, значи од дрвена со современи ПВЦ прозори. Беа уредени и реконструирани санитарните јазли, се разбира се, се реконструира делот фасадата со енергетски ефикасни материјали. За таа цел, значи, денес имаме еден објект кој што во голема мера ги задоволува хигиено-епидемиолошките и другите стандарди за работа во вакви простори. За комплетната реконструкција на објектот биле издвоени вкупно 16,4 милиони денари, од кои 3,5 милиони денари издвои општина Охрид. Делот вкупните средства се од програмата на Југозападниот плански регион, наменети за изградба на енергетско ефикасни објекти. Во ова прилика сакам да нагласам дека средствата за реконструкција на објектот беа одделени од страна на владата на Република Македонија од националниот буџет преку програмите за рамномерен регионален развој на Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој. Ја користам оваа прилика исто јавна благодарност до градоначалникот и до општина Охрид за одличната соработка што ја има со центарот и за поддршката што ја дава на центарот за развој на Југозападниот плански регион. За наредната година, како што истакна градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски, преку овој проект на Југозападниот плански регион планирано е да се реконструира уште еден објект на градинката Јасна Ристеска, односно објектот Развигорче. По повод денешниот празник, 7 ноември, денот на ослободувањето на Охрид, честитка до граѓаните упати Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Охрид. Вечно нека се слави овој ден како што е вечен и нашиот град Охрид и нашата татковина Македонија. Стои меѓу другото во честитката на ВМРО-ДПМН. 7 ноември е еден од најзначајните датуми во поновата локална историја во градот Охрид, а со тоа и во целокупната македонска историја. Датум кој представува символ на стремежот на вековната макотрпна и пожртвувана борба на нашите предци за достигнување на крајната цел, конечно совладување на градот Охрид и Македонија. Од тука наша задача е вечно да го славиме овој датум, затоа што само на тој начин ќе го споменеме историскиот континуитет на вековната борба, ќе ги
споменуваме нашите предци, борците за слобода и вечно ке ги славиме. Вечно нека се слави овој ден како што е вечен и нашиот град Охрид и нашата татковина Македонија. Стои во честитката што ја упати Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Охрид по повод 7 ноември, денот на ослободувањето на градот. И Обштинската организација на СДСМ со честитка до граѓаните по повод денешниот празник, денот на ослободувањето на Охрид, со желби за мирен и спокоен живот во слобода, демократија и благосостојба на сегашните генерации и идните поколенија. Водени од идејата дека слободата е највредната придобивка за секој човек, десетици борци за слобода од Охрид пред 72 години ги положија своите животи во борбата за конечно ослободување на градот. На 7 ноември 1944 година, помислата за ослободување на својот град од фашистичките окупатори и живот во слободен Охрид им ги полнеше срцата на многу борци од партизанските одреди и ги водеше во бескомпромисната решителна борба да се истера непријателот од собствениот град, од собствената тетковина. За жал, голем број од нив не дочекаа да го видат Охрид слободен. Најголемиот дел од нив беа млади патриоти чии имиња, јунаштво и дело останаа за секогаш врежани во спомените на генерациите кои повеќе од 7 децении ги уживаат благодетите на слободниот живот. Се вели во празничната честитка на СДСМ Охрид. Дел од убавините и туристичката понуда на Македонија, вклучувајќи го и Охридскиот регион, се најдоа на интернет страницата на американското списание Vogue. Пейсажите во Охридскиот регион, авторката Клер Волкман ги оквалификува како пейсажи кои одземаат здив. Македонија, според Волкман, е место кое неправедно се прескокнува како туристичка хит дестинација. Пейсажите го одземаат здивот од убавина, луѓето се едни од најгостопримливите во светот. Храната е една од најпознатите во Европа како храна што нуди утеха, пишува авторката Клер Волкман во надписот објавен на интернет страницата на Vogue. Американски Vogue на својата интернет страница објави надпис во кој објаснува зошто Македонија станува нова дестинација за гурманите и место кое треба да се посети за да се вкуси традиционалната и здрава храна. Игоран Мицкоски, собственик на пансион и ресторан во Охридското село Куратица, која е посетена од голем број странски туристи, вели дека првото прашање на туристите е каква храна и кои специјалитети се нудат на ова поднебје. Гастрономите од секогаш ги интересира, најмногу ги интересира што се одржи храната, кои зачини се користени, дали е тоа локално произведена храна во градините селски, дали е месото локално произведено и така натаму. Значи, многу држат до принципот на локални услуги и локално производство и органско производство, значи што тоа за нив одма значи дека е здраво и дека не е преработено индустријски и така натаму и дека со самото тоа тие имаат чувство дека социјално придонесуваат кон економски и социјален напредок на самата микрозаедница. Руралниот туризам според Мицковски има одлични услови за развој во Охридскиот регион, компаративно гледано, вели тој, предностите се феноменални. Ние имаме сите планини во регионов се преку 2000 метри овој високи, така? 2200, 2400 2000 и така натаму. Меѓутоа нашите планини се не се од алпски тип каде што ви се потребни овој алпинистички вештини за вие да се качите не на 2000, него на 1000 метри на Алпите да дојдете да се искачите, вас ви треба посебна опрема, посебни вештини и така натаму. Кај нас на секоја планина во близината на Охрид можете на 2000 метри, 2200 да се искачите сосема лесно и пешачејки, тоа е и пристапни се за сите гости, значи и за средовечни, па дури и стари гости. Јас сум имал и 80 годишњаци што пешачат до 2000 метри, до 1800. Затоа што планините се стари, заоблени планини, а имаат висина, од каде што имате прекрасни овие пейсажи. Руралниот туризам во Куратица представува дополнителен приход за мештаните кои туристичките услуги веќе една деценија ги нудат на пазарот. Во моментов тоа представува дополнителен извор на приходи за поголем број на семејства, кои што овие услуги веќе ги практикуваат, ги нудат на пазарот. Во најголем дел во тесна соработка, ви кажувам, повторно со агенциите кои што имаа слух да започнат со вакви со вакви понуди за своите гости. Тоа се пред се знаете, најголемите агенции кои што одека работат со странските гости.
Познато е дека Куратица е една од лидерите во развојот на алтернативниот туризам не само во овој регион, туку и пошироко. Тие процеси започнаа пред околу една деценија и сега Куратица ја посетуваат најразлични структури на туристи. Светскиот и европскиот туристички пазар е сегментиран и, како што вели Мицковски, од контактите со туристите произлегуваат дека нашата држава и Охрид мора да се специализираат во туристичката област. До крајот на оваа седмица, партиите и независните кандидати ќе треба до ДИК да ги достават листите на кандидати за пратеници. Според календарот што го усвои Државната изборна комисија, рокот истекува на 11. ноември на полнок, а до тогаш ќе трае и увидот во избирачкиот список. ДИК на 1. декември треба да ги подпише изводите од избирачкиот список. Изборната кампања ќе започне на 23. ноември и ќе трае до 9. декември. Пријавувањето за гласање на македонски државјани кои живеат во странство трае исто така до 11. ноември. Гласањето во дијаспората ќе се одвива еден ден порано, односно на 10. декември, во дипломатските конзуларни представништва на Република Македонија низ светот. Председателката на Дом Лилијана Поповска на пресконференција соопшти дека се откажува од пратеничкото место на листата на СДСМ. Поповска беше поставена на петтата позиција во првата изборна единица, при што следуваше жесток притисок од јавноста, која ја поддржува опозицијата на социјалните мрежи. После објавувањето на листите со кандидати за пратеници од СДСМ и коалиционите партнери и револтот кој се создаде помеѓу членството, денеска изненадување од коалициониот партнер во опозициската коалиција. Председателката на Дом Лилијана Поповска на пресконференција соопшти дека се откажува од пратеничкото место на листата. Но јас не сакам функција по секоја цена. Ниту да послужам за сејање семе на раздор во демократската опозиција. На Македонија и предстои голема битка и потребни сме си сите, независно од етничкото, верското и политичкото потекло. Затоа одлучив да се откажам од обитната позиција на пратеничките листи, за да покажам што ми е приоритет. Уште денес ќе му го предложам ова на извршниот одбор, а потоа и на Централниот одбор на Дом, да ја прифати мојата одлука и моето образложение. Поповска беше поставена на петата позиција во првата изборна единица, при што следуваше жесток притисок од јавноста, која ја поддржува опозицијата на социјалните мрежи. Лидерката на градската организација на СДСМ, Софија Куновска, вчера си даде оставка од таа позиција откако беа објавени пратеничките листи, реагирајќи на добитната позиција која ја доби лидерката на Дом. Неколку општини во државава денеска добија специјални возила опремени со топови за гаснење пожар и сетови хидраулични апарати за делување при големи сообраќајни незгоди. Овие возила и опремата ќе бидат наменети за потребите на територијалните противпожарни единици. Директорот на Дирекцијата за заштита и спасување на Република Македонија Шабан Салиу додели возила опремени со топови за гаснење пожар на непристапни терени и хидраулични апарати кои ќе служат за вадење жртви во големи сообраќајни несреки. Противпожарни возила со топови за гаснење пожар добија територијалните противпожарни единици во општините Штип, Велес, Куманово, Тетово и Кривогаштани. Со ова сакаме да помогнеме на професионалните територијални противпожарни единици да бидат максимално оперативни, а посебно внимаваме вакви помалечки возила да се доделат на оние општини каде што имаат тесни улички и каде имаат потешка пристапност на големите противпожарни возила. Неколку општини, како што најави директорот на Дирекцијата за заштита и спасување, денеска добија хидраулични сетови со кои ќе се интервенира при големи сообраќајни незгоди. И такви хидраулични сетови се доделува на Општина Кочани, на град Скопје и на Општина Гостивар. Според Салиу, Дирекцијата за заштита и спасување и Владата на Република Македонија постојано ги следат состојбите и потребите на професионалните противпожарни единици и се обидуваат во рамки на можностите да ги опремат максимално. Дирекцијата за заштита и спасување и Владата на Република Македонија постојано
ги следа сите состојби како и потребите на професионалните територијални противпожарни единици и се обидуваме во рамките на можностите на дирекцијата и сето она што ќе ги добиеме како средства максимално одговорно да ги опремиме истите територијални противпожарни единици, сето со една цел навремено, ефикасно и квалитетно действување во одредени големи природни катастрофи. Дирекцијата за заштита и спасување согласно Закону за заштита и спасување има обврска да ги помага територијалните противпожарни единици. Сезоната на грип започна, но бројот на заболени со благ пораст, информираат од Институтот за јавно здравје. Покрај тоа одлично оди и имунизацијата со вакцините за сезонскиот грип, каде имаме во некои центри за јавно здравје целосно искористување на вакцините. Во Центарот за јавно здравје во Охрид преостанати се уште 180 вакцини за охриѓани. Сезоната на грип веќе е започната на целата северна полутопка. Соодветно, очекувањата на епидемиолозите започнува со благ пораст на бројот на заболени, но во моментов немаме некоја драстична бројка на заболени, вели примариус доктор Гордана Кузмановска, епидемиолог и раководител на секторот за контрола и превенција на заразни болести при Институтот за јавно здравје во Скопје. Значи имаме ниско ниво на активност сезонска на вирусот на грип, се разбира дека е почеток на сезоната. Како и да е, од вкупниот број на материјали кои што досега се пристигнати во нашата вирусолошка лабораторија и лабораторија за молекуларна дијагностика, вкупно 18 материјали, ниту еден не е позитивен на инфлуенца. Не знаеме што ни кружи во моментот, меѓутоа во Европа веќе има позитивни изолати. Типот на инфлуенца А предоминира со тоа што AH3N2 е доминантен тип. Најголем број од заболените се возрасни лица, па поради тоа најдобро е да се изврши имунизација на населението, која кај нас е веќе започната и на огромно задоволство, вели доктор Кузмановска, оди одлично во сите центри задолжени за вакцинација. Секако додава таа дека интересот за вакцинирање е најголем во првите 3 до 4 недели, кога и најмногу се вакцинираат граѓаните. Задоволни сме како тече вакцинацијата, значи ова е скоро, да речеме, една и пол недела откако започна вакцинацијата. Во некои од центрите за јавно здравје ни известуваат дека најголем број од вакцините веќе се потрошени, меѓутоа некаде значи вакцинацијата оди точно според планираното. Се вакцинира во две смени во поголемите градови, значи и од Сабајле и Попладне. Нека ја искористат шансата, значи граѓаните, и нека се вакцинираат, бидејќи тоа е единствена ефикасна заштита. Сите оние други општи мерки би рекле на заштита од сите респираторни заболувања во зимскиот период кои што се карактеристични, се недоволно ефикасни и може да имат само делумен ефект. Доктор Кузмановска вели дека вакцинацијата е одлична превенција против сезонскиот грип и треба да се прими, а особено треба да се имунизираат оние ризични групи на граѓани, како што се луѓето со хронични заболувања, малите деца, болните од малигни заболувања, сите оние кои имаат нарушување во имунитетот и бремените жени. Од Центарот за јавно здравје од Охрид пак не информира дека за територијата која ја покрива овај центар, и тоа Охрид, Струга и Дебар, од пристигнатите 3000 вакцини, останати се уште 300 вакцини, од кои за охриѓани има уште околу 180 вакцини. Народната банка на Република Македонија од 15. декември годинава ќе ги пушти во оптек книжните пари во апоени од 200 и 2000 денари, а истовремено ќе ги повлече од оптек банкнотите од 5000 денари. Народната банка на Република Македонија информира дека одлуката за издавање книжни пари во апоени од 200 и 2000 денари е произлезена од реално согледаната потреба за ребалансирање на постоечката поенска структура на книжните пари во оптек. Од 15. декември Народната банка на Република Македонија ќе ги пушти во оптек книжните пари во апоени од 200 и 2000 денари, а истовремено ќе ги повлече банкнотите од 5000 денари. Од Народната банка на Република Македонија велат дека ваквата одлука е донесена врз основа на истражувања и анализи, при што се утврди дека постојат реални потреби за воведување на двата нови апоена. Воведувањето ќе овозможи зголемување на понудата на апоените што се на располагање при вршење готовински транзакции
инфекции, а како секундарен ефект се очекува урамнотежување на побарувачката за одредени деноминации. Повлекувањето на книжните пари со апоинска вредност од 5000 денари се случува поради тоа што не биле прифатени од пошироката јавност поради нивната висока номинална вредност и ограничена застапеност при вршењето на готовинските трансакции. Воведувањето на овие два нови апоина представува прва промена која што се спроведува по период од 20 години. Носечки мотив на предната страна на идејното и ликовно графичко решение на банкнотата од 200 денари е релефот со представа на старозаветниот 41 Давидов псалм, кој што им припаѓа на препознатливите винички и теракотни икони, едни од најзначајните раносредновековни археолошки откритија на територијата на Македонија. На истата страна во централното лево поле е прикажана раносредновековна прстеста бронзена фибула од почетокот на 7 век, а е пронајдена во околината на Прилеп. На задната страна на оваа банкнота е представен архитектонско ликовен елемент од челната фасада на шарената џамија во Тетово, еден од најатрактивните споменици на архитектурата и сликарството од османлискиот период во Македонија, надополнет со флорални елементи преземени од декорацијата на мермерните подни плочи на познатата Исак џамија во Битола, изградена на самиот почеток на 16 век. Носечки мотив на предната страна на идејното и ликовно графичко решение на банкнотата од 2000 денари е представа на македонската невестинска носија од Прилепско поле како впечатлива рефлексија на богатството на фолклорната ризница на Република Македонија. На истата страна во централното лево поле е представен приврзок во форма на афионова чашка кој што е откриен во Суварека Гевгелија и представува артефакт датиран во 7 век пред новата ера што му припаѓа на познатата група пајонско-македонски бронзи, што се однесува до задната страна на банкнотата. На неа е прикажана декорацијата на внатрешната страна на позлатен сад, кој што потекнува од 16 век и во чие што централно поле се наоѓаат два фронтирани пауна покрај изворот на животот, обиколени со раскошна флорална декорација. Тивко и ненаметливо во пристапот, но гласно и мокно во професионалноста, ставовите и безкомпромисноста кон професијата. Најслушаното локално радио во државата Супер Радио Охрид денес одбележува 24 години постоење. Нивниот роденден секоја година се одбележува со посебно смислена радиска програма. The Soundtrack to Your Life е слоганот под кој оваа година прославува Супер Радио. Најслушаното локално радио во државава, Супер Радио од Охрид, одбележува 24 години од своето постоење. The Soundtrack to Your Life е слоганот под кој оваа година прославува Супер Радио, симболизирајќи го заедничкиот пат кој го има периодов наназад со градот во кој работи радиостаницата. Ако се вратиме наназад, поминавме многу убави и многу тешки моменти. Истото важи и за нашиот град и секако за луѓето кои живеат тука. Нашиот пат оди паралелно, а Супер Радио е тука за да ја пополни тишината, со проверени информации, одбрана музика и препознатливи гласови кои ги врзуваат слушателите за фреквенцијата од 97 МГц на FM скалата, велат од Супер Радио. Како и сите станици, радиостаници, телевизии, така и Супер Радио на почетокот започна со најосновни услови за работа, па сега со текот на годините да се развие до една модерна радиостаница, која што во последниве 6-7 години е и најслушана локална радиостаница во Македонија. Стефанов вели дека тимот број над 20 вработени, техничари, новинари и диджеи, како и останати членови на екипата кои што секојдневно работат и допринесуваат за богатата програма која се нуди на оваа радиостаница. Нудиме програма која што ќе ги задоволи сите слушатели, значи од, да речам, од 7 до 77 години. Имаме емисии за, да речам, повозрастни слушатели, како што е Кавервил со Драган Б, со Точка Костич, емисии за помодерна музика, хип-хоп, хаус, со најдобрите диджеи од градов што се, емисии во живо секој работен ден од 8 до 4 сатот, со, пак ја речам, најдобрите водители, Жанко, Александра, Данијел.
како една од првите приватни радиостаници во Република Македонија по самостојувањето на 7 ноември 1992 година. Супер Радио почна и официјално да емитува програма на фреквенцијата на 106,9 МГц. Денес програмата се емитува на 97 FM за Охрид, Струга, Кичево, Ресен и Дебар, додека преку интернет мрежата Супер Радио е достапно за слушателите ширум Република Македонија, Европа и светот. Акцијашите за садија 31 туја за 31 изгубен живот. Акцијашкиот клуб Брек на младост, реализирајќи ги своите програмски активности, афирмација на акцијаштвото, волонтеризмот, хуманизмот и солидарноста, но и почитување на историските вредности, како и почит према луѓето кои ги дадоа своите животи за денешна слобода. Вчера во спомен паркот на револуцијата во Охрид ја спроведоа акцијата за садување 31 туја за 31 изгубен живот. Заедно со подмладоците од основните училишта од Охрид одржаа историски час и ја расчистуваа околината. Времето во Македонија денеска променливо облачно со сончеви периоди. Кон крајот на денот и во вечерните часови во западните и северните делови, со повремен дожд и услови за појава на грмежи. Ке дува умерен до засилен јужен ветер. Температурата ќе се движи од 13 до 23 степени. До четврток времето се очекува да биде променливо облачно и ветровито со врнежи од дожд. Наместа нестабилно со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, локално во форма на невреме. Во среда се очекуваат обилни врнежи од дожд, особено во западните, а по платнето и во источните делови. Во четврток на планинските предели, врнежите ќе бидат од снег. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за метео. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија, имајте пријатно попладне.